Поставувањето на вештачка зелена трева на спортскиот терен во населба Три чешми овозможува финализација на реконструкцијата на сите спортски игралишта во општината, констатира градоначалникот Иван Јорданов. Моментално се наоѓаме во населбата Три чешми. Се работи на поставување на вештачка трева на фудбалски терен, кој што дополнително ќе биде соодветно ограден, осветлен. Освен спортските терени, ќе се реконструираат и сите детски рекреативни катчиња. Паралелно ќе се работи на обновување на сите детски катчиња со поставување на нови детски реквизити и обновување на сите спортски терени. Повеќе од 3,5 години Општина Штип работи на реконструкција и обновување на сите спортски содржини и спортската инфраструктура на територија на Општина Штип. Почетокот на идниот месец е крајниот рок за завршување на овие активности. Верувам дека со оваа динамика на почетокот, до месец јули, практично ќе биде заокружена целата активност на територија на Општина Штип и сите практично населби ќе добијат детски реквизити, а оние спортски терени кои што во минатото биле заборавени, оштетени, уништени, неосветлени, ќе бидат реконструирани.